По примерот на Америка и европските земји, Македонија за прв пат со поставување на биолошки мамци ќе ја сузбива ларвата во градинарските култури, која е главен причинител за штетите кај земјоделските производи. Поточно, со поставување на феромони се прекинува процесот на размножување на ларвите. Суштината е дека после размножување, оплодување, настанува несење на јајца, па потоа ларва, кукла и имаго, односно возрасен инсект. Ние го прекинуваме процесот на размножување, а со тоа сите понатамошни постапки во и етапи од создавањето на еден инсект. На кој начин? Тоа е со поставување на феромон кој што ги збунува машките имага, односно машките возрасни инсекти, кои што наместо да одат на роење кај женскиот инсект, тие се задржуваат кај феромонот кој што е лажовен, односно ги имитира феромоните, како што е кај човекот хормон, кај инсектот е феромон, ги имитира феромоните на женката и ги збунува, наместо да одат кај женката, одат на сосема погрешна локација, така да женката останува неоплодена, што значи нема понатамошни јајца, односно ларви. Од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството исто така информираат дека со оваа постапка се отстранува користењето на инсектицидите, со што се намалува цената на чинење на производството на земјоделските производи. При прекинување на постапката, поради немање на инсекти, немаме ларви, односно нема кој да ги прави штетите на плодовите, на цветот, на плодот и така натаму, што значи останува да една агротехничка мерка, а тоа е третирање со пестициди, односно инсектицид, да се избегнува и цената на чинење на производството се намалува. Станува збор за пилот проект кој го имплементира Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството во соработка со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, во рамките на кој веќе се поставени мамци во Ресен и Струмица, а првичните резултати се одлични, велат надлежните. При контролата, односно поставувањето на полскиот опит, методи на поставување на полски опит, имплементирано е поставувањето, односно методот на поставување, се увиде дека на место каде што имаме поставено феромони имаме нула апликација на инсектициди, додека во другата парцела со овошен насад во Ресен имаме традиционално користење на инсектициди, односно голем број на апликации. Пилот проектот за поставување биолошки мамци ќе трае до 2018 година, а планирано е мамци да се постават ширум Македонија на сите градинарски култури. Средствата за имплементација на проектот се обезбедени преку Програмата за рурален развој со поддршка од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство.